Почитувани, започна дијалогот за новата методологија која ќе обезбеди одржлив и континуиран раст на пензиите. Низ отворен дијалог ќе се дојде до решение во интерес на сите страни, кое ќе овозможи раст на пензиите, но и дополнителен финансиски пакет од кој придобивката ќе ја имаат околу 330.000 пензионери. Создаваме систем со кој пензионерите ќе имаат сигурност и известност, а покачувањето на пензиите никогаш повеќе нема да зависи од нечија политичка волја, како што беше тоа во минатото. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во континуитет покажува вистинска грижа за пензионерите. Пензискиот фонд е стабилен и во време на криза пензиите се исплаќаа предвремено. Дијалогот со сите засегнати страни продолжува со цел да се дојде до најиздржано решение во интерес на пензионерите. Како одговорна партија, продолжуваме со реализација на мерки и политики кои обезбедуваат повеќе пари во семејните буџети и повисок животен стандард за сите граѓани. Ви благодарам.